Снимам, да. Организација на жени Куманово секоја година со велигденски празници има хуманитарни акции. Оваа година беше добре дојдена од еден наш сограѓанин од Германија, кој што доброволно донира на ова семејство, значи Драган Мирковиќ, значи кој што беа опожарени, еден кубик на дрва, значи месо донираме, јајца, значи прехранбени производи. Тука не застануваме, него продолжуваме со хуманитарната акција на брат ли ти овој? Брат, до братот и на него, значи, ќе донираме. Потоа имаме на уште две семејства. Едно семејство се наоѓа жртва од семејно насилство, тоа е во Рајкова куќа. Ќе донираме и едно семејство на стечајни работници во Добршан. Тоа ќе биде донацијата за велигденските празници. Еве ја користиме оваа можност да ги честитаме велигденските празници на нашите сограѓани, да продолжиме со хуманостите на организациите, а исто и на самите, на бизнис секторот од нашата општина.